Очекуваме да рефлектираат и двете други субјекти, Алијанса на албанците и Алтернатива, и да одиме сите тројца, во трите субјекти во насока на реализирање на оваа мисија што сме го поставили. Од Алијанса на албанците, значи до сега тие јасно се изјаснува и беше нивна иницијатива да се оди, значи како коалиција од три партии. Од Алтернатива имаше разни изјаснувања од нивни функционери, но нема изјаснување од нивните партиски структури. Значи, очекувам дека нивните партиски структури ќе рефлектираат во насока на она што е интерес. Интерес на сите три овие политички партии. Па добро, тоа што го реков, не ми се допаѓа дека ова станува топ тема, како да е прашање на живот и смрт. Мислам дека поважно на овие избори е фактот дека ДУИ конечно ќе одиде во опозиција, без разлика дали ќе се постигне некоја коалиција на овие партии. Ние како главна опозициона партија сериозно пристапуваме кон овој процес и мислиме дека треба да има една соработка и коалиција меѓу овие три партии, се со цел да не дозволиме парцијализација на гласовите кај албанците,